чекам само со ова, не можам да се смирам. Бегаш само како мислиш да те стигнам. Baby, не сум тука да си играм. Арогана, али тоа е окей. Се прави важна уште од првиот ден. Вајбот на реплей. Се молам ова да е вистина, да не е фейк. Фейк како мелодија. Низ град со ки. Во 2016 година ти била диагностицирана ретката Пертесова болест, што целосно те го промени детството и секојдневието. Како се справи со тој тежок период? Па, тоа беше долг процес кој беше многу тежок и требаше многу од самиот себе да пронајдам, да научам за да ја поминам таа ситуација. Бидејќи јас сакав да станам фудбалер, некако кога тој сон ми се згасна, сите бродови ми потона и секоја посета на доктор ми беше мене како ајде сега ќе ми имаат поминато, јас не ја сваќав сериозноста на болеста и никој околу мене не ја сваќаше сериозноста на болест. И јас бев убеден дека секој одење на доктор сега ќе ми речи можеш Марко да трчаш, можеш пак со фудбала се занимаваш. И мораше некоја активност да најдеме каде што јас нема да ја замарам ногата. И беше баш одговорот го најдовме во пливањето. Дали мислиш дека би бил истиот човек да не дојдовте до оваа одлука? Не. Не можам ни да го замислам животот како ќе ми беше. Бидејќи настрана од сите успеси што ги имав со пливањето и сите тие работи, психата не знам како ќе ми беше ако не бев ја со пливањето. Психичката страна ми се поправи и сега ми е како не знам, како на камен, не знам. Многу малку работи допираат до мене, не сум веќе ни депресивен, ни тажен. Сега сум само среќен и тоа е само благодарение на пливањето. Во 2019 година, тука имаш 13 години, ти се обидуваш да испливаш маратон од 64 километри и поради силни болки ти застануваш на 11 километри, тоа се 5 часа во вода. Кажи ми како се соочи со овој предизвик и што се сеќаваш најмногу од тој ден? Многу тешко се соочив со тој предизвик, бидејќи знам колку вложив, колку и месеци труд и часови поминати во вода и не можеш да излезеш со другарите бидејќи имаш тренинг наутро или навечер дури, ама тешко се справив, исто така и со коментарите од тој подвиг, но најмногу што памтам за дента е кога почна да ме боли, јас се пожалив на тие што беа во кајчето и тие ми дадоа апче. Дадов се од себе да можам да продолжам, дури почнав да плачам во вода. И не знам, слушна дека ми трепери гласот и јас сакав да продолжам, давав се од себе, но едноставно болката беше толку голема што немаше шанси да се продолжат. И кога влегов во кајчето, односно, бев многу рамнодушен. Не знав како се чувствувам. Некако немав емоција, ми беше многу чудно. Си реков дека ќе сум поразочаран ако немам успеано, ама не, многу рамнодушен бев. И дури после можеби година-две ме мавна фактот дека јас не препливав. И потоа ми беше како кошмар секоја вечер. И реков, јас ова морам да го направам во текот на животот, бидејќи додека нема да го направам, нема да се смирам, нема да имам мирни соништа. И тој дел најмногу ќе памтам, каде што почнав да плачам, од жеба да продолжам, ама од многу голема болка морав да прекинам. И тоа беше како момент што ме скрши, ама потоа ме изгради. После овој подвиг, јавноста е поделена. Има луѓе што сметаат дека просто си имал премногу притисок на тебе за 13 годишно дете и дека не си требал да, како да кажам, се обидеш да го испливаш тој маратон, а од друга страна има луѓе што, бар јас како што го гледам исто така, има луѓе што ја гледаат твојата храброст и твојата упорност да можеш да направиш нешто за себе си и за тие деца. Како ти влијаеше тоа на тебе, тие негативни коментари? Бидејќи знам дека имаше и некои поврзани со татко ти, како психички, дали ти беше некаков товар? Да, тоа беше голем товар, бидејќи
не знам, да беа коментарите наменети само за мене, многу полесно ќе се снајдев со нив, бидејќи не знам, така сум научен дека ако некој нешто мене ми вика не ми значи нешто многу, ама кога почна да пишува дека родителите треба да одат во затвор или треба му се одземе марко на родителите или не знам, дури има во книгата што сакав да напишам еден Facebook статус до сите така што пишуваат, но подобро што не го напишав, бидејќи потоа ќе се каев, не беше многу и вулгарен и некарактеристично за мене, но таа емоција што ме понесе од тие коментари ме доведе до тоа да го напишам тоа, но фала му на Господ што не го постирав, што не го објавив. Во книгата така? Го има во книгата, да. И не знам, и тие коментари многу има влијание кога имав операцијата таа во 2019, бидејќи не знам, како што не можев да се движам, константно ги читав јас тие хейт коментари и многу влијаја на неубав начин. Дефинитивно, како да кажам, книгава откако ја отворив, одма ги приметив тие што беа нели скриншот за качање, затоа што и јас секако имам, како да кажам, живам во некој тој свет на јавности и моите родители биле многу осудувани и откако ги видов овие коментари, искрено не ми се веруваше. Да земат едно дете и така да го искористат на тоа светло да го стават, дефинитивно беше страшно. Океј, значи, ја спомна операцијата, ќе зборуваме малце околу тоа. Значи, 3 месеци после подвигот, ти треба да имаш операција. Операцијата се случува кога кажа, во 2019? 2019, да. Значи, операцијата се случува во 2019 и ти 2 месеци после тоа не смееш да одиш. И после тоа почнуваш веќе со штеки. Трошоците на операцијата ги покривате сами. Да. Ќе зборуваме малце и за тоа отпосле, ама се случува ковид пандемијата и тоа ја одложува твојата втора операција која мораш да имаш. И верувам дека ова било и знам дека го пишува во книгата, еден твој момент на најниско психичко здравје. Лош период, тежок момент. Што се случи? Тоа е како народната, кога ќе оди надолу све оди надолу. Дека секогаш може да е полошо. Јас во неколку само месеци не успеав да го направам мојот подвиг. Потоа отидов на школа, само мислам дека 3 дена и поради болки потоа не ни можев да одам. Ја направив операцијата која не можев да се движам 2 месеци и тие 2 месеци беа буквален пекол, не знам. Сакав дури на толку мала возраст да посегнам по себе, бидејќи не знам, едноставно не гледав светло на крајот на тунелот, не го гледав. И ајде конечно можев да почнам да вежбам со штаки да одам и така натака, па се случи таа ковид пандемија, па не можев да ја направам втората операција, пак нови болки и кога конечно ја направив операцијата, потоа се случи со мајка ми. Значи цела таа година ми беше како не знам, буквален пекол како што кажав и од денешна перспектива сум многу среќен што го поминав тоа, бидејќи пак ме изгради и убаво е во животот да се има такви моменти и бидејќи не знам, те градат како личност, ти кажува дека светот не е само розев, не е само виножито и сонце и најубаво ќе се. Да. Не. Тешко е, ама тоа мора да продолжиш. Што, ќе се откажеш? Не може така. И многу сум среќен што психата и менталитет го имам што од толку рани години. И колку и да било тешко, многу сум благодарен што се случило. Сега ќе кажав, значи твојата втора операција е во септември 2020 и ти во ноември дознаваш за мајка ти Вики, за дијагнозата на мајка ти Вики. Тоа е дека има карцином на бели дробови и предвидени 2 години живот. Потоа на 31 јули 2021 година ти пливаш за мајка ти и пливаш
од Охрид до Светинаум до Охрид. Да. Во една изјава велиш дека сите имаме проблеми, но нечии се 10 пати потешки од нашите. Од каде силата да собереш сила после толку тежок период и да земеш да исплеваш за мајката? Како што велат, нема поголема сила од љубовта. Не знам, едноставно, кога видов таа колку се мачи, пробеше да скриет колку се мачи. Едноставно сакав целиот свет да ја го дадам на раце, ама не можев. И тоа ми беше најмногу жал што немаме види мене и брат ми како не пораснала. И не знам, таа сила едноставно доаѓа од љубовта на прво место, од незиното воспитување према нас, како не учила, како било едноставно, а и погледнато го светот, едноставно колку и лоша ситуација да имаш, некој ќе има полоша. И тоа е тоа, едно време со тоа ме тешеа дека на 10 години кога ми ја диагностицира болеста, со тоа ме тешеа, демек ти имаш ова, ама некој дете има полоша. И колку и сурово да звучи, пак е така. И не знам, тој маратон ми е секогаш при срце, бидејќи беше еден од најтешките, ама дури неколку пати тимот сакаше да ме извади, но реков, ако мајка ми толку се мачити, ако уште туркат, јас ќе издржам, ќе го направам ова за нејзе. Зборавме за мајка ти, го спомнавме и татко ти. Татко ти е твој тренер. Значи, он оствари те, како да кажам, те натерал да најдеш утеха во пливањето. Тој бил маратонец, сега и ти си маратонец. Значи, Тони Печиновски со сите своји можности, со се што можел да ти даде, пробал да овозможи ти да си најдеш некаква утеха во пливањето и ти помогнал, бар јас мислам, како што прочитав, дека ти помогнал со самата болест да се справиш со тоа на толку млада возраст. Кажи ми, која е некоја поука од него што ти останало, што ќе памтиш цел живот, што можеш да ми ја пренесеш и на мене? Има многу и се надам дека и топарва уште ќе ме учи. Ама една што можам да издвојам сега во моментов е: биди господар на својата воља и слуга на својата совест. Толку таа реченица која ми ја кажа ме погоди некако и почнав некако да го живеам животот според тоа, бидејќи прави се што можеш, се што сакаш, волјата, ама запази ја совеста. На 28 август 2022 година се случува историски подвиг. Значи, за разлика од обидот во 2019, ти конечно успеваш да ги испливаш тие 64 километри. И тоа се случува на релација Охрид, Струга, Светинаум, Охрид. Значи, имаш пливано 21 час и 42 минути без да искачиш од вода. Што се промени кај тебе за ти да можеш да го испливаш овој подвиг? И од друга страна, како ти влијаеше сега и колку си имаш променато од тој период од 2019 до 2022? Психата во мене и да не бев физички спремен, ќе испливав. Баш поради таа психа и не знам. Веќе кога влегов на тогаш во 2022 на 28 август, веќе реков: се додека не сум на целта, јас дотоаш не се откажувам, не излегам. Значи, што сакат нека се случи, јас никој од вода не ми излег. 3 дена нека трет маратонов. И дури не излезам насмеан. И насмеан излегов и со кренати раце горе и така. Браво. Вториот подвиг што ќе го спомнам, значи тебе ти се случува сообраќајка во 2024 година. Да. Во 2025 ти го правиш Ironman триатлонот. Значи, тоа е возење велосипед, трчање, пливање. Едно после друго. Како собра сила за само една година ти да можеш тоа да го направиш и каква ти беше влијанието и на телото од после, да кажеме, знаејќи дека си имал некаква повреда, ќе спомнаш каква, на рамата. Да. И како собра сила, како успеа? Не знам,
таа цела 2024 година ми беше многу тешка, бидејќи некако се изгубив од тој Марко што ево сите го знаете и јас се запознав и некако се оддалечив од моите од сите се оддалечив некако, не знам. И со таа сообраќајка која имав, не можев ниту да вежбам, ниту ништо да правам. Се затворив таа година и многу се оддалечив од Бога. И една вечер, што ми е една од најемотивните ноќи, што е последен пат кога плачев пред 2 години, е кога му побарав прошка на Бога да го земе мојот живот под контрола. Само што го реков тоа, ми дојде идејата за триатлонот. Некако да најдам таа желба за живот и по патот да го документирам за и другите кои се загубени по патот на животот, да се пронајдат, да знаат дека има светлина на крајот на тунелот. А повредата на рамото беше скинат AC диастаза, односно скинат лигамент. И како што беше и проблемот со ногата и со рамото, јас не знаев како ќе го направам тоа. Константно ме прашува семејството ме прашуваше како ќе го направиш ти тренинг, не можеш да завршиш со пливање или не можеш толку многу да пешачиш, како ќе го направиш ова од 105 километри. Јас реков, не знам како ќе го направам, ќе го направам. Целта е поголема од болката што ја чувствувам. И не знам, едноставно имав можеби 15-20 тренинзи во пливање, од кои 90% беа прекинати поради болки во рамото. На дента на триатлонот, делот со пешачење го поминав релативно окей и немаше некои големи проблеми. Делот со велосипед беше без никаков проблем, најлесниот. Но кога почна да пливам, сите мислеа дека готово толку, чим стигнав до пливањето, заврши. На 6-тиот завеслај ме откажа рамото. Слушнав нешто дека направи рамо и откажа. Само си викам, кој ќе плива сега до Охрид вака со една рака без нозе? Ајде ќе видите. Ме прашуваат од кајчето, окей си? Јас ги лажам, окей сум. Поточно пробев сами од себе да се излажам дека сум окей, за до поинта кај што можам да си поверувам дека сум окей за да продолжам. Ама потоа кога почнаа ми кажуваат дека со толкава мала брзина пливам, дека во место што е зборот 7, толку беше. Ама некако пак реков, како што беше во 2022, како што беше и за претходни години, јас дур не излезам на целта насмеан со кренати раце, не излегувам од водава. И некако дотуркав, беше најтешкиот предизвик во животов и не знам дали ќе има толку тежок, баш поради повредите и околностите што не можев јас да се спремам како што треба. И физички не бев никаде ни блиску спремен за толкав залак да земам. Но ете, со помош Божја и со среќа и со упорност успеав. Што би кажал на 10 годишниот Марко, кој бил диагностициран со ретка болест и не знае што да прави и не може да се пронајде себе на некој начин? Интересно прашање. Би му кажал дека животот е рефлексија на твоите реакции на одредени ситуации. Како ти ќе реагираш на одредена ситуација може многу да значи во животот, бидејќи ако јас без разлика на татко ми речев не ќам да пливам, не ќам ништо да правам, само ќе седам на компјутер, немаше да сум тука. Би му кажал издржи, ќе е тежок животов, како што кажав и претходно дека не е светов розев, ќе е тежок, ама мора да се издржи. Има поголеми цели од болката што ќе чувствуваш, има поголеми цели од ситуацијата во која што се наоѓаш сега. И едноставно тоа само да продолжи. Фала ти многу за гостувањето. Мислам дека ти си еден од ме воодушеви. Значи еден од најуспешните луѓе што ги имам запознаено и што седнале спроти мене и ми кажале се од срце и ми дале толку добри совети и толку добри интервју што ќе го памтам цел живот. Благодарам за поканата, беше одлично интервју, одлична епизода и ти посакувам се најдобро во животот. Исто и јас.